Благодарам, деканка. Почитуван премиеру, почитувани пријатели, почитувани колеги. Јас подготвив едно малку пошироко излагање, дадов осврт на сите амандмани на Уставот, меѓутоа организаторите ми рекоја да скратам, па ќе скратам. Ќе се осврнам кратко само на амандманите на Уставот, а потоа ќе одам на членот 49, односно амандманот 4, на кој имам некои забелешки. Оваа дебата не би била целесообразна ако не се даде некој придонес, ако се фалат само амандманите. Треба нешто да се каже, нели, во насока на нивно подобрување. Че гласам, нема дилема. Прво сакам да кажам дека со 4 уставни амандмани на најдобар и најефикасен може начин се имплементира спогодбата со Република Грција во Уставот на Република Македонија, што впрочем е обврска на Републиката предвидена со член 2, став 12 од спогодбата. Ако сте ја читале спогодбата, во што не се сомневам, сте можеле да забележите дека нацртот на амандманите во потполност соодветствува на одредбите на членот 1, став 12 од спогодбата. Според оваа одредба, Републикава има обврска името и термините во врска со него да се сменат со еден амандман, следствено во сите членови на Уставот, и да се уствојат соодветни амандмани на преамбулата на членот 3 и на членот 49 од Уставот. Имајќи оваа одредба на спогодбата, одма да кажам дека ние немаме многу простор да вршиме некои измени. Спогодбата не обврзува и мораме да се придржуваме на тоа. Така да секое барање, некое пошироко менување, поголем број амандмани не би било целесообразно и непотребно би ја продолжило процедурата за измена Уставот, што не препорачувам. Сега одам на она што веќе реков. Ова другото ќе го прескокнам, затоа што почитуваниот премиер некои работи кажа врска со тоа, би се повторувале, јас нешто пошироко имам да кажам, но викам да одиме конкретно на целта in medias res, да дадеме придонес за подобрување на текстот на амандманите. Конкретно на членот 49. Членот 49 од Уставот гласи, тој се менува нели со амандманот 6, и гласи: Републиката се грижи за положбата и правата на припадниците на македонскиот народ во соседните земји и за иселениците од Македонија, го помага нивниот културен развој и ги унапредува врските со нив. Понатаму Републиката се грижи за културните, економските и социјалните права на граѓаните на Републиката во странство. Сега да го видиме 4-тиот амандман, со кој што се менува овој член. Тој вика во точка 1: Републиката го штити, гарантира и негува историското и културното наследство на македонскиот народ. Понатаму точка 2: Републиката ги штити правата и интересите на своите државјани кои живеат или престојуваат во странство и ги унапредува нивните врски со татковината. Точка 3: Републиката се грижи за припадниците на македонскиот народ кои живеат во странство. И точка 4: Републиката при тоа нема да се меша во суверените права на други држави и во нивните внатрешни работи. Ако внимателно и се разбира компаративно ги анализираме цитираните одредби на членот 49 и на 4-тиот амандман, ќе забележиме дека со 4-тиот амандман делумно се напушта начелото на патернализам на матичната држава, во конкретниот случај Република Македонија, во однос на припадниците на македонскиот народ во соседните земји. Добро е тоа што е направен ваков обид да се напушти ова начело. Некој ќе праша зошто е добро. Еве зошто.
Припадниците на македонскиот народ во соседните земји се правно заштитени со меѓународните правни акти, и тоа со Универзалната декларација за човекови права, со Меѓународниот пакт за граѓански и политички права, со Меѓународниот пакт за економски, културни и социјални права и со Европската конвенција за човекови права. Овие документи се ратификувани и како такви се делови на внатрешниот правен поредок на Републиката. Делови на нашиот уставен поредок. И нема што, ако е обезбедена заштита на македонскиот народ со овие документи, меѓународни правни акти, нема што ние посебно со уставот да обезбедуваме нивна заштита. Малку да скрата, во врска со ова ве повикувам да го прочитате членот 7 од Универзалната декларација на човековите права, членот 2 од Меѓународниот пакт за граѓански и политички права, членот 2 од Меѓународниот пакт за економски, културни и социјални права и членот 14 од Европската конвенција за човекови права. Ако ги прочитате, ќе се уверите дека е обезбедена ефикасна правна заштита на граѓаните на една држава кои што живеат во соседните држави, во други држави. Сега да одам на она што сакав да дадам конкретен пример. Јас од моите, како што гледате од моите настапи, сум убеден застапник на граѓанскиот концепт за уредување на меѓунационалните односи и воопшто на односите во државата. А со намера се разбира да се дојде до подобар предлог на амандманите на Уставот. Во конкретниот случај, предлагам одредбата на точка 3 од 4-тиот амандман, со кој Републиката се обврзува да се грижи за припадниците на македонскиот народ кои живеат во странство, да се брише. Еве зошто го предлагам ова. Со првата точка, со која е пропишана уставна одредба или обврска на Републиката да го штити, гарантира и негува историското и културното наследство на македонскиот народ, и со втората точка, со која е пропишана обврската на Републиката да ги штити правата и интересите на своите државјани кои живеат или престојуваат во странство и да ги унапредува нивните врски со татковината, мислам дека е обезбедена комплетна уставно-правна заштита на сите граѓани, државјани на Република Македонија. Била се тоа припадници на македонскиот народ или пак припадници на деловите од другите народи. Албанци, турци, власи, срби, роми, бошњаци и други. Мораме да водиме сметка дека Македонија е мултинационална држава и дека во неа не живеат само граѓани припадници на македонскиот народ, туку и граѓани припадници на другите напред наведени народи. Затоа оваа одредба за волја на вистината е дискриминаторска, а со оглед на тоа што е таква, мислам дека не е местото во еден современ демократски устав, како што сакаме да биде и како што треба да биде овој нашиот устав. Врска со ова, предлагам и алтернативно решение. Одредбата на точка 3 да остане со тоа што после зборот странство да се додадат зборовите и за припадниците од албанскиот народ, турскиот народ, влашкиот народ, српскиот народ, ромскиот народ, бошњачкиот народ и припадниците на други народи кои имаат македонско државјанство и живеат во странство. Така, ова одредба би гласела: Републиката се грижи за припадниците на македонскиот народ кои живеат во странство и за припадниците од албанскиот народ, турскиот народ, влашкиот народ, српскиот народ, ромскиот народ, бошњачкиот народ и припадниците на другите народи кои имаат македонско државјанство и живеат во странство. Од овие две алтернативи, мислам дека подобра е првата, точката 3 од амандманот, од 4-тиот амандман, односно 36-тиот амандман на Уставот, да се брише. Во врска со ова ќе додадам дека
odredbite na Ustavu treba da korespondiraат една со друга. Во членот 9 го имаме уставното начело на еднаквост на граѓаните. А во амандманот ставаме одредба со која се фаворизираат граѓани според националното потекло. Тоа за волја на вистината не иде. Со ова јас би го завршил моето излагање. На крајот сакам да заклучам дека предложениот нацрт на амандманите на Уставот во потполност кореспондира со останатиот текст на Уставот, кореспондира со мирољубивата политика на Републикава, со нејзините заложби да гради добри односи со соседите и да ги придлабочува тие односи, како и со нејзините аспирации за членство во ЕУ и НАТО. Затоа, почитувани колеги, почитувани пријатели, ве повикувам да ја поддржиме владата на Република Македонија, да ги поддржиме сите прогресивни сили на нашето општество во постапката за измена на Уставот, со чија измена ширум се отвара вратата нашата држава, Република Македонија, да стане членка на НАТО, алијансата, а ние, како граѓани, македонци, албанци, турци, власи, срби, роми, бошњаци и други, да станеме дел од големото европско семејство на народите. На нас таму ни е местото. Благодарам.